Ние сме останали много големи патриоти. Това е неразпоясена банда. Како патриоти, аз съм, например, един вид минерал и помагам на земята. Ми ще живи цепки ваш. Имаме само две опции. Или ще се заебаваме, или ще се заебаваме. Трето няма. Що правиме далі? Заебански рок. Спиел, браво! Значи много доминира егото. Много лутенје и штитење на своето его. Само ја не. Испадна луѓе дека много не сака да ги труе некој. Слушаш таква музика, излегуваш на такви места, се дружиш со такви луѓе. Една заебанска супер група. Може би се да домно вправе, сај да кажем. Кои се уште нема име. Раја тражи нешто весело, кој ќе слуша туѓу муку. Не за млада тинеджерска љубов, машка страна обично. Немој да је тражиш никад повјече, да не ќе ти како тебе, само сакал некој, но мора ја узмека, како отбандам, или како дубки, во педерскиот дуган. Мене не отвара у структура. Всека песна е истинска спичка, што се деси. Да. Така што ја заземат под наводници, не ли, вистинската страна, вистинска рок-н-рол приказна. Може да кажам дека се ова е една голема заебанција. Јас би ги нарекол повеќе племе. Алкохолот е релативна работа, некому треба две чашки, некому 20. Ние некој сме по 5, некад може, ако сакаме, да бидем и 5. Јас со нив имав 5 настапи, од кои само еден беше успешен. Све било каша попара, не може ми текне, само знам дека... Ако не се качиш на сцена од време на време, значи кога не постигнеш. Ние не го баравме ова, ние го добивме ова. Би сакал да напомерам дека после толку години занимавање со рок-н-рол, ја сватив дека мојот оцек е во областа љубов на секција.